Укината е забраната за работа на добиточниот пазар во Куманово, која беше на сила поради воведените мерки за болеста африканска чума кај свињите. Надлежните од јавното претпријатие Пазариште Куманово информираа дека добиле решение за работа од Агенцијата за храна и ветеринарство. Согласно новите мерки, дозволена е продажба на сите животни освен на свињите. Повеќе период ние сме затворени во добиточниот пазар и не функционираме. Ветеринарната инспекција донесе решение да се затвори добиточен пазар. Всушност, токму за ова што вие го укажувате, за чумата која се појави кај свињата. Симптоматично и тенденциозно, може би, за нас како јавно претпријатие би било дека единствениот пазар во Република Северна Македонија која се затвори со решение од страна на ветеринарна инспекција беше само сточниот или добиточниот пазар Куманово. Така да, ние од пред една недела почнавме да работиме и мислам дека сме океј во овој дел, верувам, веќе сме ги известиле, сме ги информирале и трговците, и оние што чуваат добиток, па и јавноста дека ние веќе од сабота почнуваме со работа. Од АХВ информираа дека ќе ги повлечат или продолжат мерките за забрана за промет со сите видови животни на Кумановскиот пазар во зависност од епидемиолошката состојба. На територијата на целата држава, велат, засега состојбата е стабилна. Нема потврдено појава на нови случаи на заболени или угинати животни. Дозволена е репопулација на свињарските фарми, но по точно дефинирани услови. Од почетокот на болеста во јануари до денес одземени и нештетно уништени се вкупно 4216 свињи од 460 одгледувалишта на територијата на државата. До агенцијата пристигнале 493 барања за исплата на надоместна штета од скоро 44 милиони денари.